пример, ти вика добар ден, ти му викаш добар ден и он ти прави о. Нон-стоп. Значи, кога зборе, значи, кај нас во Европа, во Америка, секаде низ цел свет, кога си правиме муабет и кога му даваш на знаење дека го слушаш соговорникот, само му климаш со главата, знаеш, им правиш мхм, мхм, мхм. Ова мхм, кај Кореец, знаете како изгледа кога му правите муабет? О! А! Хм! А! О! О! Ау! О! И ја го гледам едно време, вака му викам: „Брат, ти ми личиш као некоја, овај, Дедо Мраз играчка, али расипана, што пробуе да каже о, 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 али не може пошто е расипана на тие.“ И Кореецот, доаѓаат кај нас едни, кај колегата у хостел Кореците, и ја нешто тука на рецепција ги примам, нешто тука му помагам, знаеш, и влагаат четворица Кореци такви. Влагаат. И нон-стоп, значи, ти поставува најглупо прашање и изненаден е. На пример, те прашува: „Do you have bathrooms here?“